Почетокот на годината носи одлуки за почетоци. Ако пушите, еве ви ја идеалната шанса во новата година да бидете нов човек, ослободен од цигарите. Првата работа која се препорачува кога сакате да се откажете е: најдете си мотив. Седнете и размислете зошто би сакале подобро здравје. Заради себе, заради најблиските, заради децата или внуците, можеби заради подобар изглед, или едноставно за да се чувствувате подобро. Второ, откако го најдовте мотивот, одберете датум за прекин, не подалеку од еден месец од денот на одлуката. Трето, споделете ја одлуката со своите најблиски. Кажете им дека имате намера да престанете да пушите. Побарајте поддршка и сигурно ќе ја добиете. Четврто, исчистете го домот и работните простории од сѐ што може да ве потсетува на цигарите. И почнете кога ќе дојде денот. Петто, доколку ви оди тешко, размислете за употреба на средства за замена на никотинот, како што се мастики, лепенки или електронски цигари. И конечно, направете ги сите претходни точки, колку што треба пати, само за еден ден навистина да престанете да пушите. Ако пушењето веќе ви прави проблеми, поразговарајте со својот матичен лекар.